За четири дена сите граѓани кои склучиле договор со Шумско стопанство Беласица ќе ги добијат дрвата за огрев. Првиот човек на стопанството денеска дециден дека останале само уште 300 кубици даб и 600 кубици бука за достава до граѓаните. Овие кубни метри се платени и според предвидената динамика ќе се достават за само неколку дена. По испораката на платените огревни дрва се очекува граѓаните кои имаат договор, а не им се исплатени дрвата, да си го подмират долгот, со што ќе овозможат и дадат зелено светло до стопанството да започне со испораката на нивниот огрев. Митревски вели дека склучените договори се за 700 кубици дрва, но сѐ уште не се платени. Со секој исплатен метар кубен и за овие дрва ќе почне испораката. Граѓаните кои не ги имат платено договорите, тие се околу 800 метра кубни, или тоа е 1100 просторни метра, нема да ги добијат дрвата во дадениот законски рок. Накнадно ќе треба да потпишат изјава дека ќе ги добијат покасно од законскиот рок. Значи, после тоа, после секоја уплата, ќе се направи како анекс на договорот. Грејната сезона официјално започнува на 15 октомври, односно в недела. Со оглед на фактот што деновиве дневната температура достигнува и до 26 степени, можно е истата да се пролонгира за неколку дена.